Кратко медицинско предавање за петоделенците од Основното училиште Раде Кратовче и нивните родители се одржа по повод Светскиот ден на борба против диабетесот. Целта на предавањето е да се запознат учениците и родителите за тоа што представува болеста, кои се симптомите, како најрано да се препознае и на кој начин да се третира и да се лекува. На предавањето присуствуваа и родители на двајца ученици кои учат во ово училиште и кои веќе имаат проблеми со покаченото ниво на шекер во крвта. Педијатарот Надица Јосифова на предавањето имаше двојна улога, и како предавач, и како родител на дете што учи во Основното училиште Раде Кратовче. Ние сваѓаме во земја кој што сега за сега има мала инциденца на диабет во детската возраст, споредбено со другите европски држави. Меѓутоа, диабетот тип 2 е оној кој што прави поголем проблем помеѓу младите, односно децата, со оглед на тоа дека е зголемен трендот на гојазност, значи дебелината кај децата, физичката неактивност, седење пред компјутер, неможност, тоа е не спортување, не играње на улица и сето тоа придонесува за една состојба која што прави во медицината позната таа состојба на гликозна интолеранција и води кон диабет. Предавањето за диабетесот е во рамки на еден поширок проект што се спроведува со Министерството за образование, а чија основа е што поголемо вклучување на родителите во воспитно-образовниот процес. Тоа е таа вклученост на родителот во воспитно-образовниот процес, што се погоди да имаме родител кој е доктор, а родител на наш ученик, а воедно и педијатар во општа болница. Но морам да кажам дека се вклучени и две родителки чии што за жал, меѓутоа сепак мора да одеме позитивно, нивните две дечиња боледуваат од диабет. Предавањето за диабетесот е само дел од активностите што во училиштето се спроведени како дел од проектот на Министерството за образование и наука. Слични предавања во Раде Кратовче се планираат и во наредниот период, при што освен учениците, повторно ќе бидат вклучени и нивните родители.